Повторно тензична дискусија во собранието. Илија Димовски и Зијадин Села има остри реплики во врска со изјавите на Села која обвини поранешната министерка за внатрешни работи Гордана Јанкуловска за геноцидни тенденции кон албанското население. Повторно го докажа тоа што го кажав и претходно. Народите и во Струга и насекаде живеат убаво еден со друг и живееле. И сега живеат, меѓутоа има кадри како поранешниот министер, поранешната министерка за внатрешни работи од вашите редови, госпоѓа Гордана Јанкуловска, која што правеше планови за еден час да ги исчисти сите албанци. За вакови геноциди, за вакви болни умови говорам јас. Немојте да се повикувате на народ. Знаете една работа. Како што имате вие народ и ние и нас народот не донел тука. И немојте да ги потикнувате тензиите, народите да се занимаваат едни со други за тоа што последиците ќе бидат многу лоши. На ова пратеникот од ВМРО-ДПМН Илија Димовски го потсети Села на неговите контроверзни изјави дека сега е моментот за да се уценат македонците, бидејќи Социјалдемократскиот сојуз 11 години чека да дојде на власт и ќе се согласи на се само за да формираат влада. Димовски го праша Села дали соживот помеѓу албанците и македонците ќе се гради врз основа на уцени и потенцираше дека и македонец и албанец вредат исто под македонското знаме. Имате што да кажете тука и потекнувате етничка нетрпеливост. Зошто? Заради тоа што треба да се правите голем албанец, а ја треба да ви одговорам тука да се правам голем македонец. Среден век, господине Села, е тоа. Среден век. Но знаете што е неискрено во вашата политика? Начекавте слабаци со 300 проблеми и со 11 годишна собрана фрустрација да дојдат на власт и вие сам рековте, сега е мајката да ги оцениме македонците. Каква е таа искреност? Со уцени ли треба да работиме? Што ќе не оценувате? Што до ќош ќе не доведете? Ќе ни се заканите? Колку вредам јас, толку вредиш и ти. И обратно. На тој начин ќе градиме соживот и ќе се повикуваме на соживот во исто време додека тврдиме дека сега е моментот да се уценат македонците. Тиранската платформа и денеска е во фокусот на 14-тото продолжение на конститутивната седница, која во една од точките бара усвојување на резолуција во собранието со која ќе се осуди геноцидот извршен врз албанскиот народ во периодот од 1912 до 1956 година.